По повод 22 февруари, Светскиот ден на извидниците, во просториите на Општинската организација на Црвениот крст од Кичево, денеска беше организирана крводарителска акција, организирана од извидничкиот одред Мирко Милески од Кичево. Ова беше втора по ред акција на Црвениот крст од Кичево во тековнава година. Оваа крводарителска акција предизвика интерес кај повеќе граѓани од нашиот град. Досегашниот број изнесува 15 лица. Очекуваме до крајот на оваа крводарителска акција бројот што повеќе да се зголемува. Интерес има кај нашите граѓани и се надеваме дека бројот ќе биде во зголемен бројот. Извидничкиот одред Мирко Милески, освен оваа акција, изминативе денови има и други активности по повод Светскиот ден на извидниците. Имавме и други активности месецов кои ни беа под наша организација. Традиционално се искачивме на планината Илиница. Вчера помогнавме на социјално загрозено семејство. И тоа беше во склоп со соработка на Црвен крст на град Кичево. Денешната крводарителска акција беше спроведена од медицински тим од Службата за трансфузиона медицина од Кичево, кои даваа и совети кој и кога може да биде дарител на крв. Сите здрави лица кои што се полнолетни од 18 до 62 години се добредојдени да даруваат од оваа скапоцена течност. И да ги потсетиме сите крводарители, значи, за жените крводарувањата се на 4 месеца, за мажи на 3 месеца и претежно здрави лица со добра крвна слика, физички кондиционо способни, можат да дојдат и да даруваат крв. Следната крводарителска акција Црвениот крст од Кичево ќе ја реализира во соработка со приватната здравствена установа Сонце од Кичево.